Не, ние симптоми немавме. Значи, јас ви кажав, на 7 март беше во ординација луѓето за кои постои испана дека се позитивни. И буквално самиот факт што ние сме медицинари и знаеме што значи контактот, без клинички знаци, ние побаравме да се тестираме. Првен се тестираше мојот колега кој беше на контакт прв со нив, бидејќи тој го прегледа детето. Па, од која почекавме малце да поминат 6-7 дена, после тоа побарав од епидемиологот и јас и трите медицински сестри да се тестираме. Го направивме тоа во понеделник и ете, вчера го добивме резултатот